Развојот на демократијата и поддршка и развој на медиумските заедници како смисла на постоење на Граѓанското здружение Медија Плус Штип уште еднаш ги потенцираше истражувањата, анализите и секако иницираше акции и процеси кои делуваат позитивно во општествената заедница. Стремежот на овој проект, именуван како „Здружени сме посилни и побезбедни“, се позитивните општествени промени и социјално-инклузивното управување на локално ниво преку поддршка и соработка со осум локални власти, по една од секоја од планските региони: Штип, Крива Паланка, Свети Николе, Битола, Гостивар, Струга, Карпош и Гевгелија, нивните локални совети и превенција. Со сите засегнати страни кои што можат да носат одлуки, да детектираат проблеми и притоа да дефинираат локални акциски планови, стратегии во насока на надминување на таквите предизвици, а пак ќе речам со крајна цел зголемување на безбедноста и квалитетот на живеење во заедницата. Бидејќи секое прашање може да биде сведено во безбедносен контекст, станува збор за широка материја која што може да биде понудена за работа на Локалниот совет за превенција, бидејќи буквално нема прашање од општественото живеење кое што не може и не е сведено во концептот на безбедност. Превенцијата како суштествен чин на превенирање на несаканите појави, канализирање на истите или спречување на нивно евентуално повторување е нешто за кое што треба да се залагаме да биде ефектуирано во заедницата со цел да ги намалиме случувањата кои што носат ризици во општественото живеење. Сите осум совети за превенција и граѓански организации во овој настан за вмрежување споделија меѓусебни искуства. Треба да бидеме поактивни како тело, како Локален совет за превенција. Објективно имаше и одредени персонални промени кои што треба да ги направиме со оглед на сите промени кои што станаа во последно време во општина Штип, така да очекуваме дека во следниот период ќе бидеме поприсутни, повидливи во нашата активност. Денес беа потпишани меморандуми за соработка со избраните осум општини по претходно детектирање на приоритетните проблеми на граѓаните од областа на превенцијата и безбедноста.